Ја бараме вашата подршка, не врз основа на празни неостварливи ветувања, туку врз основа на елаборирана програма што содржи 2046 реални проекти, рече кандидатката за пратеник во третата изборна единица Магдалена Манаскова. Ја бараме вашата подршка за досега најобемната и најсодржинска изборна програма во историјата на нашата држава. Програма која што ги опфаќа сите сфери од обштественото живење. Основата на програмата, стратегиските приоритети за предстојниот период се однесуваат на најважните, најсуштински цели на кои што и досега работеше владата на Република Македонија. Манаскова посебно се осврна на невработеноста, за која што рече дека е проблем што ја засега и општина Виница. Еден од проблемите кои што ја засега и нашата општина е невработеноста. Во наредниот 4-годишен мандат, оваа влада нуди неколку решенија по тоа прашање. Секој млад човек кој што сака да се самовработи може да добие 7000 евра за собствено вработување, а во истата фирма може да вработи уште 4 лица кои што ќе добијат по 4000 евра. Значи, вкупно, финансиската подршка од владата на Република Македонија за овој проект изнесува 23.000 евра и е предвидена за самовработување, а средствата се даваат на вкупно 7 години, од кои што 1,5 година е грејс период и 5,5 години рок на враќање. Манаскова издвои и дел од проектите со кои општина Виница е застапена во 4-годишната програма на ВМРО-ДПМН. Реконструкција и санација на основните училишта и изградба на спортски објекти, како и дом за стари лица, а исто така и доистражување, конзервација и реставрација на археолошкиот локалитет Виничко Кале. Почитувани, вие од секогаш сте знаеле да препознаете и да направите разлика. Направете го тоа и овој пат на 13. и 27. април. Дадете го својот глас за председателот на Република Македонија, Ѓорѓи Иванов, на 13. април и на 27. април за коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Ви благодарам.